Од вчера патот Виница - Делчево преку селото Истибања е во целосен прекин. Од денес градежното претпријатие Гранит презема активности со минирање на дел од карпите кои се надвиснати и кои се потенцијална опасност веќе подолг временски период. Градоначалникот на Виница Ивица Димитров, согледувајќи ја конкретната ситуација на терен, веќе е во преговори со јавното претпријатие за државни патишта за целосна реконструкција на алтернативниот регионален пат преку Биглата. Вчера бевме на лице место, ја видовме фактичката состојба. Имаше одрони од карпи, тоа се некаде околу десетина метри, меѓутоа околу тие одрони и другите карпи беа напукнати. На лице место разговарав со Гранит, се договоривме денес овие карпи кои што се напукнати да бидат минирани од нивна страна, така да во следните 3-4 дена овој патен правец ќе биде затворен. Алтернатива за граѓаните на Виница и на Делчево и на Македонска Каменица е патниот правец од Петланска река до селото Бигла, Делчево. Овој патен правец, некаде околу километар и 900 метри од двете страни на општина Виница и Делчево е проширен. Меѓутоа, ние заедно со градоначалникот на општина Делчево аплициравме за целосно проширување на овој патен правец. Пред извесно време договоривме со јавното претпријатие за државни патишта да овој пат го прошириме во целост, тоа е некаде околу 14 километри, од кои 8,5 километри е на територија на општина Виница. Останатиот дел е на територија на општина Делчево. Според најавите, реконструкцијата на овој патен правец со проширување од сегашните 3 на 5 метри и комплетно асфалтирање се очекува да започне во март.